печаток од сите заложби или може би оние предадоки што ги наведуваат на младите и нивната религиозност, печатокот на свештенството, припадниците на сите религиозни заедници. Односно, сите тие обществени промени доведа да го доведа во фокус, го доведа интересот кон религија. Во главно, причината за таа тој интерес, кој не е посебно кај младите, тој што е авторот на религија и млади на новите изданија, е промената на религиозниот профил помеѓу младите, потоа зголемувањето на терористичките напади кои што се случуваа изминативе 20-тина години можеби, е тоа што интересот за процесите на радикализација кај младината кој што е наклонета, т.е. религиски универата, и порастот на бројот посебно во западните обшества, не е може да законфатираме дека тоа хајна случај, на млади луѓе кои што не се идентификуваат со нито една религија. Од тука интересот за религијата и младите може би детерминирањето на улогата која што би имала религијата во иднина, но најповеќе интересот испоред не е испоред многу автори тоа што треба да го увидат, да се увиди да можноста и потребата за адаптирање и иновирање на религиите кон конкретните и актуелни обществени и културни трендови. Може да нарисувам? Да. Оно што сите го заклучуваат и повеќето автори, па и познатата Грейс Деви во овие рамки на социологија на религија, е дека секоја наредна генерација е помалку религиозно предходна. Е сега причините, односно каде ще наоѓа таа причина, е припадноста кон една религиска заедница или како показател за нивната религиозност, што и ние понатаму го истражуваме, е присуството на религиските обреди, односно присуството во верските храмови. И она што е битно и што сите го навекуваат е поврзаноста на семејството, односно пренесувањето на верувањето од страната на родителите кон децата. Односно, може би фокусот, повеќето автори изместува дека може би фокусот и интересот на родителите опаднат кон религијата, па не успеват, односно немат може би доволно време да ги пренесат своите религиски верувања и познавања може би на религијата кон нивното потомство. Оно што се трудиме да го потврдиме, оно што ти во главно го покажува повеќе автори, дека присуството на религиските служби укажува, индицира, кога е посветеността кон и припадноста кон и степенот на религиозност, односно, тој колективен карактер на тие религиски обреди и стварно укажува на поголемиот степен на припадност кон одредена вера, но со тоа согласно и степен на религиозност. Може. Е, сега, причините поради кои што се појавуваат овие работи е да посветеността на младите, односно промените кои што се случуваат во обществениот сектор се и модернизацијата доведува да може би опаѓање на таа религиозност или интересот за религијата, а секако дека економскиот развој и она што го Нори Сингелкарт одавно го потенцираат е таа екзистенцијална несигурност, односно дека тие дискутираат повеќе секако за западните општества, дека во западните општества постои поголем степен на сигурност и безбедност, они основни потреби и сигурност од работа и домување, додека во понеразвиените општества затоа е повисока религиозноста, бидејќи стравувањата од животните предизвици доведуваат да расте потребата од религијата, што не може не е потврдено, тие го утврдуваат на тој начин и го бараат статистички и го потврдуваат можеби. Потоа она што веќе го напоменав е да недостатокот на старата генерација го пренесе, ефективно го пренесе, ја пренесе нивната вера кон омладокот, односно кон потомството. И оно што е крицијално и битно и суштествено, а го начина директорот Башич е тоа што го видовме од логичните настани во Србија, да кој ги концепира и кој влие врз нашите млади, зошто тоа не се политичките водечи духовници и слично, токму и затоа ќе покажем и понатаму во нашето истражување беше посветено од време внимание на социјалните мрежи, тоа се секогаш можностите кои што ги нудат социјалните медиуми и застапеноста на религиските заедници. Трендовите во македонското општество се тоа што во на пописот кој што беше спроведен 2021 година, тоа е дека се изјазува и понатаму на висока степен на религиозност 92,18% популацијата. Иако, исто колегата што дискутираше Бакраш, имаше големи методолошки недоследности во тој попис,
И се наведени во нашиот труд што го имаме со професорката да Тазановска во религија и толеранција, што беше професор промовиран, да не навлегувам во тоа, само беше доведен една категорија, да се надоврзам на колегата, при изјаснувањето, религиска припадност христијани, констатираме, без припадност кон вероисповед. Тој процент кај нас иде за околу 13%. Значи, без вероисповед, дали се православни католици и нормално многу негативно се рефлектираше врз степенот на православни верници. Да не се задржам на тоа, би продолжил кон ова. Тука би наведе едно истражување кое што е спроведено од Институтот за политички истражувања и Фондацијата Конрад Аденауер во 2019 година. Се потврдува дека кај млади, на млади, исклучиво за млади кои што се биле опфатени, 97,3% се изјаснуваат да бидат религиозни. Но на прашањето кое што го наведуваат потоа понатаму во своето истражување, кога последен пат сте биле во верски храм, 28,8% рекле дека еднаш неделно, 28,7% во текот на изминатиот месец, додека 15,3% воопшто не одат кон во религиски храм. Тука би го навел колку образованието имало влијание или наставањето, навлегувањето и истражувањето на религијата, е толку мора од каде добиваат информација, од каде се информираат младите за религија. На тоа прашање ова исто е друго истражување кое што од истиот институт и Конрад Аденауер спроведено, е тоа дека младите изјавиле дека 22% се од религиските книги, 27% од традиционалните медиуми, 21% од интернет, 16% од пријателите и само 8% од свештенството. Јасно е, може да се обиди колкаво е влијанието на традиционалните медиуми и интернетот врз информирањето, оттаму и сознанијата за верата, религијата и нивните можеби определ би понатамошно посветено. Токму затоа во нашето истражување го посветивме внимание и сакавме добиеме мислењето за влијанието на изучувањето на предметите во Македонија во 2008 година. Беа воведени предметите етика во религиите, запознавање со религиите, имаше предходно обид за воведување на религиско образование, не најдена и беше во колизија со, ми се чини дека и Уставен суд тука се беше и слично. Имавме такви изјави така што се успеа да се воведат овие предмети. Сакавме да видиме колку, какво е мислењето на свештенството во врска со влијанието на, веќе имаме долги години кога се изучува периодот на изучување на овие предмети, влијал, бидејќи тогашните деца сега се веќе млади, возрасни и слично. Иначе, нашето истражување е квалитативно истражување, квалитативна студија, беше извршена тематска анализа на од 15 полуструктурните интервју, односно толку одговори добивме. Помеѓу нив беа две женски, 13 мажи, степенот на образование доктор на педагошки науки, доктори на биологија, тројца магистри, четворица со високо теолошко образование, еден дипломир на економија. Инаку беа сите опфатени, сите верски колективи во Македонија, да не ги набројавам само во интерес на времето. При тоа беше користен тој метод индуктивен, односно од кодовите беа генерирани темите и анализата се фокусираше конкретно кон интерпретирање на одговорите од тие теми. Темите кои што беа утврдени следат. Првична тема беше што беше утврдено и беше по кај скоро сите испитаници потврдено дека има зголемено присуство на младите во верските храмови. Е сега тука беа подредени одредени прашања дали е тоа нивното присуство е зголемено на редовните неделни најчесто служби или само за големите верски празници. По големиот дел истакнуваат дека е зголемено присуството на редовните верски служби, додека помал дел го потенцираат дека тоа се однесува само на поголемите верски празници, додека на прашањето за структурата на тие млади слично, без воопшто да биде потенцирано во некој прашање, потенцираат во главно, потенцираат дека тоа се млади брачни парови или млади парови кои се спремаат да стапат во брак. Тоа е обединето кај сите констатации од страна на сите испитаници, во главно за структурата на младите кои што присуствуваат. Може наредна следа. Следната тема беше дека постои зголемен интерес за верските учења и комуникација со свештенството.
Но сепак, интересот, оно што би, што го вочивме и во нивните одговори, односно беше дадено, е дека интересот за верските учења не е пропорционален на присуството, на зголеменото присуство во верските храмови. Односно, интересот за верските учења е значително помал од наспрем присуството во верските храмови. Но сепак, оно што изненадува е дека кај оние припадници кои што вочили, свештенството кој што посочува дека е зголемен интересот, е тој се однесува на доста на по-комплексни теми и сегменти од верските учења. Ова е впечатокот на свештенството кој што го кажува. Исто го потврдуваат она што и предходно го споменав во констатациите на западните автори, дека оние млади кои што потекнуваат од религиозни фамилии имаат зголемен интерес во верските учења, односно успеале може би да го пренесат тој интерес од родителите и поради тоа и нивното присуство ги носели како помали во верските храмови се рефлектирал позитивно врз нивниот интерес за верата. Го споменав предходно, социјалните медиуми имаат за жал може најголемо влијание во формирањето на мислењето и интересот на младите, токму затоа ги имаме поместено прашањата за учеството, партиципацијата на верските заедници во Македонија на социјалните медиуми, нивното влијание и она што се што е нивната активност. Повеќето и сите објави имаат нивни страници на интернет, имаат Facebook профили, па се дел преминува има ги има и на Instagram. И она што колку што објавуваат се содржини од едукативен карактер, во главно поголеми верски настани и слично, одредени книги, публикации кои што ги имаат. Но сите испитаници во главно посочуваат дека комуникацијата со верниците е многу мала, односно во многу мал обем се практикуваат и користат социјалните медиуми за комуникација со верниците. Односно, нивни заклучок во овие одговори кои што ги имаме констатација дека недостига организирана комуникација со верниците преку социјалните медиуми. Она што барат и сите го истакнуваат, но постои разлика. Односно, разликата е констатиравме кај оваа тема за потребата и посветеността за поголемо ангажирање на свештенството, но ангажирање на свештенството надвор од храмовите и ангажирање на свештенството со младите, но вочивме разлика дека постои разлика во одговорите кај поголемите верски заедници во споредба со помалите верски заедници. Односно, поголемите верски заедници истакнуваат дека постои потреба од поголемо ангажирање на свештенството надвор од верските храмови и од значително интензивирање на нивното внимание и комуникација со младите верници. За сметка на тоа, дека представниците од помалите верски заедници истакнуваат дека тоа е за надобително ниво, дека лично се ангажирани и остваруваат редовна комуникација и непосредна и преку социјални медиуми со младите и со сето членство. Тоа беше. Исто така, забележавме во одговорите дека представниците на верските заедници истакнуваат дека постои поголема иницијатива кај младите, кај младото свештенство, односно младите представници на се тие остваруваат почеста комуникација и за време на нивните служби, но и надвор од храмовите, може би заради таа возрастна блискост. Може би па, тие констатираат некои од нив дека и може би заради тоа што на младите им е полесно да им бридат и се осакјат по-близки во секојдневната непосредна комуникација. Сите верски представници на верските заедници се обединети дека треба да се иницираат повеќе активности и настани. Значи по организирање, при тоа посочуваат организирање на кампови, печатење и дистрибуирање на литература, исто потенцирањето и преку електронско дистрибуирање на литература и повторно застапеност, поголема застапеност на свештенството на социјалните медиуми. Она што е последно конкретно, односно и осмислување на активности кои што би ги организирале, па организирање на одредени дебати кои што и во главно активности кои што би се одбивале надвор од верските храмови. Можеме да поминеме за клучоците. Последна тема која што потенцира, а сите се обединети, е дека произлезе токму од она што го поставивме прашањето за истражувањето на влијанието на изучувањето на предметите етика во религиите и запознавање со религиите. Сите припадници на верските заедници имаат позитивен став кон тоа, односно сметаат дека изучувањето на овие предмети имало позитивно влијание, односно ако ништо друго барем го поттикнал интересот за религиите,
и воопшто. А следствено на тоа би може би интересно за сферата религија, односно религијата со која се идентификуваат младите, но оно што сите го потенцираат и го истакнуваат е потребата од воведување на веронаук во училиште. Го изјаснуваат како тоа со за сметка на тоа дека тука на овој начин ќе има можност за поголемо подлабинско изучување и обработка на верските учења. И еден сегмент на кој што имаат забелешка, а имаше таква дискусија во јавноста, постоеше во македонското општество, беше кадар, изборот на кадар, односно посоодветен кадар, кој што јас не ми навлекол во дискусијата за тоа, бидејќи ова се наоѓа кој што ги имаме основа на истражувањето, смета испитаниците дека да, добро, дека е потребно да биде дека доколку тоа биде предавано од теолози, ќе биде многу посоодветно и дека ќе имаат многу поголеми познавања за подлабинско пренесување и расширување на дебатата која што би се случувала. Правилно заклучате тоа, сосема кратко. Тоа дека може да она што видиме, дека постои зголемен интерес за изучување на религијата и младите, поголем процент на припадниците на религија ги потенцираат тие потреби, го истакнуваат дека имаме зголемено присуство на младите во храмовите и големен број на верници, кој што го имаме констатирано. Дали е тоа, останува нашето прашање, дали е тоа зголемиот процент во Македонија е таа екзистенцијална несигурност или традицијата, останува да утврдиме во нашето некое следно истражување, и формирањето на за религијата доминира традиционалните медиуми, се разбира интернетот, уште тоа интересот не е пропорционален за верските учења наспрем присуството во храмовите. Поголемо присуство на свештенството во храмовите и верското образование, односно студиот по веронауката, да потребата и слично, но можноста за тоа да се спроведе останува голема прашање, бидејќи во Македонија е во колизија со одредени законски можности. Благодарам.